Македонците се уште немаат среќа како словенците, кои во мај земале просечна плата од 1078 евра месечно. Босанскиот портал Бизнес Инфо објави истражување според кое од поранешните јурепублики Словенија е единствена земја со плата повисока од 1000 евра. Но нашите граѓани засега ја немаат среќата ниту на другите блиски држави. Со плата од 399 евра, земјава и натаму е на дното на листата. Просечната плата во Хрватска во мај била 867 евра, во Црна Гора 511, па следува Бих со просечна плата од 449 евра. Иако за малку, со 426 евра плата, подобри од нас се и Србите. Зошто Македонија и натаму заостанува со животниот стандард? Од синдикатот генерално сметаат дека вината треба да се бара кај предходните власти, во чие време просечната плата годишно се зголемувала само по 200 денари. Изостанале реформите, а немало ни инвестиции, ни нови вработувања. Но синдикалците со порака и за новата влада, а и за газдите. Ова влада точно е тоа дека ја покачи во првата година 2000-арки, но очигледно е дека работодавачите во Република Македонија не ја сватија пораката. Ниту еден, значи ниту еден, би рекол, не направи скалесто покачување на платата, односно коефициентно. Онај, например, што имал, да речиме, коефициент 3, ако се помножи со 12 јадарки, треба зема 36 000 и на тоа да си земи друго што следува. Стаж, минат труд, прековремен работа и така натак. Затоа, вели тој, владата ќе мора повторно да интервенира со ново зголемување на минималната плата. Според него, од 12, таа ќе треба да се зголеми на 15 или 16 илјади денари за работодавачите конечно да ги прифатат владините мерки. Само така ќе фатиме чекор со регионот, па потоа и со развиена Европа, а со вакво темпо ќе ни требаат 50 години. Би издржале ли газдите уште по високи минимални плати? Работодавачите 25 години кукаат, а не ги затвараат фирмите. Тоа укажува дека има можност за покачување на платата. Према тоа, државата е само должна да воспостави еднакви услови за работа на сите правни субјекти. Со воспоставување на такви услови, значи поголем број на инспекторати, во тој случај самите фирми ќе се доведат кој може да работи, ќе работи, кој шверцува, ќе види, значи, исклучен од пазарот. Министерката за труд и социјала Царовска неодамна изјави дека со најновите законски измени се предвидува работодавачите што ќе зголемат минималната плата ќе добијат државна помош за тоа. Поддршката по работник е 30% од разликата меѓу бруто платата во тековниот месец и просечната бруто плата на работникот исплатена во октомври, ноември и декември лани, а најмногу до 1200 денари по работник месечно. Парите ќе се исплатиат за периодот јули 2018 до декември 2019 година.